Успешна и средба од која се задоволни сите, владата и представници на Универзитетот Свети Кирил и Методи и на професорскиот и на студентскиот пленум, се договорија примената на спорните одредби од Законот за високо образование да биде одложена. Во владиното сообщение, меѓу другото, се вели. На средбата и двете страни изразија подготвеност за одложување на примената на последните измени на Законот за високото образование за една година, меѓу кои што и одложување на спроведувањето на државниот испит за една година и за спроведувањето на обврската за објавување на научни трудови во списанија со импакт фактор за две години. Ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи дополнително соопшти оти на две години е одложена примената на одредбите за избори во звања, на одредбите за нови наставни програми, одредбата за имплементација на системот од 300 во 360 кредити или со мали исклучоци, вели Стојковски, се она што беше предмет на бурни расправи и реакции и на новите законски измени. Стојковски нагласи оти не се размислува за целосно укинување на државниот испит. Стана збор за одлагање, но се разбира тоа не е мало одлагање, а во тој период на сите овие одредби во пакет и државниот испит, посебно ништо не се вади од контекстот и се разбира дека за тој период кога што за кое што е одложено, работните групи и од државата, од министерството и од универзитетите ќе излезат со ставови и ќе се искристализираат работите во насока која што ќе биде прифатлива за сите. Од трипартитната средба во владата задоволни и од студентскиот пленум, кои сепак велат нивна крајна цел ќе биде укинување на државниот испит. Постигнавме заемна согласност дека ќе биде одложен законот, односно сите измени и дополнувања кои што беа последни донесени. Во поглед на барањата на студентскиот пленум, тука има извршување на тие барања, има согласност за тие барања. Со тоа што ние во периодот додека е одложена примената, ќе нудиме постојано аргументи, постојано ќе ги изложуваме нашите ставови дека треба и да бидат укинати одредбите. Барем оние за државниот испит за кој што студент е најзасегнат. Договорено е работни групи во периодот што следи низ транспарентен и инклузивен процес да ги пеглаат сите спорни разлики околу подигнувањето на образовниот систем на повисоко рамниште и унапредување на стандардите и квалитетот во високото образование. Владата на првата наредна собраниска седница ќе побара од законодавниот дом да ја укине одредбата за примена на Законот за високо образование во делот на денеска договореното за одложена примена.